Почитувани гледачи, потрагата по вистинскиот збор, во оваа наша истоимена емисија во потрага по вистинскиот збор, ја продолжуваме со писателката Лидија Размовска-Тримовска. Ние велиме потрага по вистинскиот збор, но тоа не значи дека бараме само еден збор. Па можеме во оваа емисија да откриеме и повеќе вистински зборови. Но на почетокот, за гледачите ќе откриеме дека Лидија Размовска-Тримовска е родена во Охрид, денес живее и создава во Скопје. Па, сакам најпрви да ве запрашам за Охрид. Ја знам дека не е сеедно дали ќе се родите во Охрид или во Крушево, или во некое друго место, но навистина мислам дека сте имале таа ретка привилегија да бидете родени во најубавиот град во Македонија, покрај најубавото Охридско езеро, покрај многу цркви и манастири, Универзитетот на Плаушник и многу други културни и историски знаменитости. Ви значи ли вам родното место Охрид, како што ни значи и нам, на дојденците и на туристите во Охрид? Знам дека ќе кажете дека ви значи, ама малку и да ни пообјасните колку и зошто ви значи. Повелете. Опа, како не. Тоа секако значи, бидејќи тој период, односно тој град е врзан со периодот на детството, на безгрижноста, на она што секогаш го квалификува човечкиот живот како нешто најдобро. И најтребно. Прво и вечно. Точно, од тука започнува се и оди се во нагорна линија, би се рекло. Тоа е она што е основата во детството, она што се дава. Сега, бидејќи охриѓани имаат привилегија да пораснат покрај водите на Охридското езеро, покрај далгите. Така, покрај брановите, тие чувствуваат некоја поврзаност со езерото, со водата, некоја сентименталност. Па истото се случува и со мене. Значи, кога јас се наоѓам во Охрид, покрај Охридското езеро, тогаш сум своја. Најсвоја, најинспирирана можеби и најполна со енергија. Имавме и ние овде во Скопје езеро во Треска, ама не беше природно и не беше толку големо како Охридското, па затоа почесто му се навраќаме на Охрид, посебно во летниот период. Се согласувам сосема дека детството и младоста се незаменливи и дека сите тие спомени, доживување што сме ги имале во детството и во младоста, всушност не се и наш избор. Како што не можеме да ги избереме родителите, ние не можеме да го избереме и родното место. Така, се што ни е дадено во детството и младоста, ние само треба да кажеме едно големо благодарам и тоа да го продолжиме. Сега ме интересира кој е виновникот во наводници што вас ви го всади, ви го вкорени или уште поречено ве привлече кон пишувањето, кон читањето, кон литературата. Дали е тоа таткото, мајката, братот, сестрата, дедото, бабата, значи членовите на најтесното семејство, или пак тоа се случува во градинката, во училиштето, и кои биле тие личности што влијаеле вие денес да сте писателка, да пишувате и да живеете со и за литературата? Најголем виновник за моето пишување можеби не е личност. Добро. Пак ќе речем, езерото.
сите тие пейзажи. Си разговараше со езерото почесто. Па на некој начин да. Шетајќи покрај езеро, тогаш човек најдобро е добива инспирација, добива идеи. Најмногу понира во себе си, со тоа добива и инспирација и мисли, размисли кои што после доколку ги запише ќе вродат со нешто што значи творба. Па така се случи и со мене, значи не беше виновник некој од семејството, едноставно тие зборови уште во средношколските денови, тие зборови, тие стихови, тие размисли ми дојдоа мене како инспирација која што се осмелив, зашто неминовно дека пишувањето бара храброст. Да, и тоа треба да се стави на хартија. Храброст за да се стави, чувствата да се стават на хартија, односно човек да се соочи со чувствата, бидејќи ги запишува и потоа може да ги прочита и да осознае како се чувствувал во мигот пред тоа. Едно директно прашање. Повелете. Кога Лидија Размовска тогаш, подоцна Тримовска, ја напиша првата песна или ја објави, дали беше тоа на зидниот весник во училиштето, дали во литературната секција во гимназијата. Ме вративте назад. Да. Значи, сепак не беше тоа. Првата песна напишана не беше во гимназија, односно во средношколските денови, туку во основно училиште. Уште во основно? Во основно училиште, бидејќи со ова вестник ме подсетивте, тогаш излегуваше во училиштето, односно во Македонија вестник за основните училишта, се викаше Наш свет. Да. Се уште постои. Така. Таму се објавува исто така творби. Па првата своја творба... Во кој одделение? 8 одделение. Во 8. Да, дори можем и да кажам творбата како ја насловив. Како се викаше песната? Ти. Ти. Да. Ти. Одлично. Ти, а мислеше на себе си. Па, обкружена со премногу љубов, со премногу младешки размисли, со желба за осознавање на светот и на секојдневието, така се роди таа песна. Ме интересира и тој подоцнежен охридски период во гимназијата. Во твојата биографија пишува дека си била член на литературната секција во гимназијата, а се знае во тие секции обично се читаат творби, се разговара, нешто од нив и се објавува во алманак или надзидниот весник и слично. Дали во тој период ти почувствува и помисли дека ќе бидеш писателка? Во гимназија веќе говорам, или се уште не беше рано, па тоа подоцна се случи во Скопје, на филолошкиот факултет? Да. Во Мугри? Да, во факултетскиот Мугри, да. Значи, бев член на првенствено на литературниот клуб од Охрид. Добро. Кога после тоа кога дојдов... Значи, вака да разграничиме. Покрај литературната секција во училиштето, ти си бил член во литературниот клуб во Охрид. Кои беа тогаш членови на тој клуб? Јас знам повеќемина од тие автори, дали во тоа време биле Тоде Илиевски, Смиленовски, Барсјак. Да. Кои други од овие автори беа тогаш присутни? Беше ли Славе Ѓорѓо Димовски? Славе Ѓорѓо Димовски, Зоран Јакимовски. Да. Тие автори кои што и ден денес творат, значи, и се меѓу живите, освен оние кои што се сега веќе починати. Од нив имавме можност да ги црпиме најосновните и најубавите размисли за пишувањето,
како се пишува, односно тие на еден индиректен начин не воведоа, не само мене, и други членови на литературниот клуб, бидејќи тогаш значи бевме од средно училиште најповеќе. Кој беше тогаш не највозрасен и најпознат писател во Охрид? Видој Видичевски, покојниот. Видој, така, Видој Видичевски. Тој беше тогаш и директор на Домот на културата? Тогаш не знам дали тогаш или пред тоа. Добро. Еве малку се вративме во Охрид. Потоа продолжувате во Скопје. Продолжувате на филолошкиот факултет во литературниот клуб Мугри. Да. Имаше ли тогаш некој од сега познати писатели во Мугри, говорам? Па претежно во Мугри бевме, помлади. Помлади, добро. Помлади личности, помлади поети, писатели, кои што еве и ден денес тука во Скопје ги среќавам и се, така да кажам, етаблирани веќе како писатели, па меѓу нив можам да ги издвојам Драгана Евтимова, Живко Гроздановски, Жарко Кујунџиски. Добро. Сепак сте биле повеќе имаше автори. Сега, ме интересира, со доаѓањето во Скопје, тука веќе се среќавате и со познати писатели, а истовремено и познати професори. Колкаво беше влијанието на професорите врз вас, студентите, и кои беа тие професори кои што врз вас, конкретни врз тебе лично, оставија посебен впечаток и вие едноставно тогаш си рековте и посакавте, па и ние да бидеме како нив, да бидеме професори, да бидеме писатели. Кои би беа тие звезди водилки? Дали беа некои од овие професори што ние исто така ги знаеме, ги предпочитаме, Гане Тодоровски, Ѓорѓи Сталев Поповски? Тоа неминовно, тоа неминовно. Секој професор, односно секој поучувач на своите студенти се труди да им остави трага која што понатаму низ текот и на животот и на писателската кариера ќе биде запаметена. Сите тие професори кои што оставиле трага, кои што сепак се потрудиле кај студентите да вградат дел од своето знаење, се секако запаметени, меѓу кои и ги издвоивте и ги споменавте. Но има и други помлади кои што сепак... Добро, тука еден куп исто други професори, од Атанас Вангелов до подоцна, не знам дали тебе лично ти беа професори во тој период или не, ама и Катица Ѓулавкова, и Елизабета Шелева, и Драги Михајловски, и Зоран Анчевски, и многу други професори. Да, на Елизабета Шелева се сеќавам дури на... А пред тоа беше и Милан Ѓурчинов таму, да не го забораваме. Так. На Елизабета Шелева професорката се сеќавам дури и од меѓународниот семинар за македонски јазик од Охрид, во Охрид, кој што се одржуваше и кој што јас го посетував. Бидејќи љубовта кон македонскиот мајчиниот јазик, со самото пишување, секој кој што пишува ја има. Нема таков кој што нема љубов кон својот мајчин јазик, а да не пишува. Така. Сега по завршувањето на студиите во Скопје се враќате во Охрид и таму подолг период сте активни во културно-информативниот центар Култура 365. Тоа е едно препознатливо, би рекол, па дури би рекол и автентично место на патот од центарот на Охрид кон црквата Света Софија од десната страна. Таму беше сега покојниот, за жал, Мишо Јузмески, но беше и ти, како аниматор, како организатор на вистина бројни активности. И уште нешто,
активно се занимаваш во Охрид и со радиоводителство. Така. И јас би сакал малку за тој твој охридски период да ни проговориш. Точно. Тоа е еден убав период од мојот живот. Работата во Културно-информативниот центар Култура 365 во Охрид. Морам да кажам дека заедно со Мишо Јузмески, писателот, прерано починатиот писател, го основавме тој Културно-информативен центар, се со цел Охрид да добие едно катче кое што 365 дена во годината ќе зрачи со... А не само во летниот период. Така, ќе зрачи со културен живот, и со анимација за охриѓани, а во летниот период и за странците кои што доаѓа во градот. Зошто велам и за странците? Затоа што во склоп на тој културно-информативен центар се наоѓа споменсовата на холандскиот писател Аден Доларт. Каде што ти беше еден период и кустос. Така. Добро. Така, да. Се одлучивме за Аден Доларт да му направиме спомен соба во тој културно-информативен центар, бидејќи Аден Доларт е најзаслужниот писател од Холандија, кој што ги донесол холандските туристи што ги имаме во Охрид и во Македонија воопшто. Зошто? Бидејќи холанѓаните, читајќи ги неговите книги, кои што се посветени на Македонија и на Охрид, неговиот роман Свадбата на 7 цигани, многу добро се опишани пейзажите, местата во Охрид и во Свети Наум, и холанѓаните, читајќи ги тие книги, сакале сами со своји очи да ги видат тие пейзажи, па така почнале да доаѓаат во Охрид и во Македонија и се увериле дека навистина било така и потоа секоја година се навраќале во Охрид и уживале во убавините на градот што ги нуди. Само за гледачите едно мало подсетување, на патот од центарот, ама не сега кон Света Софија, туку кон Билјанините извори, таму кај Трските, малку лево од Трските е и споменикот на Аден Доларт. Аден Доларт во холандскиот парк. Тоа е таму холандски парк, а споменикот на Аден Доларт таму чинам дека е откриен во 2005 година и тоа од општината, со донација од општината. А ова што ние го отворивме, тоа беше приватно, со приватни донации. Но тоа не е се. Во тој период, вие заедно со Мишо Јузмески и со Култура 365, значи Културно-информативниот центар од Охрид, сте вклучени во проекти поврзани со македонците во Мала Преспа, во Република Албанија. Да, точно. Мислам дека и тоа е мощно значајно, како ваша активност, се разбира покрај промоциите на книги, покрај изложбите, но во тој период вие сте и уредник на книги од повеќе македонски автори, како што се Ристо Стефов, Мишо Јузмески, Наум Трајчески и други. Така. А исто така треба да се одбележи и во тој период, но и подоцна, учеството на книжевни фестивали и средби во Охрид, во Скопје, во Албанија, како што реков, но и во Бургас, Република Бугарија, и се разбира учеството на 14-тата македонска книжевна средба, односно, како што тие ја нарекуваат организаторите, визита, од 11 до 13 мај во 2023 година, со цел да се афирмира македонската литература во Бугарија и да се продлабочат македонско-бугарските книжевни и културолошки средби. Но, сепак, круна на пишувањето, на
писателската работа и занает, се книгите. А тоа е стихозбирката Езерска воздишка во издание на Макавеј, објавена во 2005 година. Ајде малку за оваа книга нешто, бидејќи е прва книга. Првата книга е како прва љубов. Незаборавна. И уште нешто. Оваа година, 2005, кажува дека е време и за нови книги. Поминало доста време. Секако, да, секако. Значи, од тој период до ден денеска јас не запрев со творење. Да. Сепак има и материјали за нови книги, да. Но конкретно за оваа книга. За Езерска воздишка. Да, Езерска воздишка. Тоа е книга стихозбирка со која што го заокрушив целокупното творење во градот Охрид. Значи, таму може да се прочитаат песни кои што се напишани под влијание на езерото, на сонцето, на планината, на сите пејзажи видени и почувствувани во Охрид. И затоа токму така ја насловив таа стихозбирка Езерска воздишка како воздив од езерото. Нешто што ќе биде за окружување на тоа што сум го отворила во Охрид. Добро, уште една информација им должам на гледачите, а тоа е дека нашата вечерашна, денешна соговорничка Лидија Размовска-Тримовска е дипломиран педагог, но и магистар по менеджмент во образованието. Ова да се знае дека имате врска и со образованието, односно дека сте за тоа и образовани, квалификувани. Но, бидејќи денеска акцентот го ставаме на писателската активност, на писателската работа, имате добиено голем број награди, но јас ги издвоив само првите награди. Значи, нема воопшто ни да ги спомнам вторите и третите награди. И ќе кажам дека имате освоено прва награда за песна на Меѓународниот литературен фестивал Божична литература во 2020 година. Прва награда за краток расказ на конкурсот распишан од Меѓународната манифестација Литература, уметност, култура, Планетопија во 2021 година. Прва награда за песна на фестивалот за поезија, култура и уметност во 2022 година во организација на Светската поетска асоциација од Романија. Прва награда на Меѓународниот поетски фестивал Литературни искри во 2023 година во Гостивар. Сакам да прашам. Знам дека секој автор сака да пишува, ама сака и да се надпреварува. Едноставно сака да добие и награди признание за неговиот вложен труд. Денес во Македонија има голем број на надпревари, има можности, би рекол, за надпревар, но, за жал, нема парични награди. Некако денес се навикнавме писателите да добиваат само хартии. Се разбира дека тие хартии се од вредност, бидејќи на нив пишува дека е прво, второ или трето место, но за жал недостасува и материјалниот надоместок. Но сепак голем е предизвикот да се учествува на овие надпревари и да се понесуваат овие награди. Но моето прашање е следно. Има ли денеска писателот, современиот автор, можност да ги презентира своите творби? Затоа што навидум има многу фестивали и манифестации, ама на тие манифестации и фестивали главно како да учествуваат само едни исти писатели, едни исти автори. Некако многу ретко се вклучуваат и нови и млади писатели. Од друга страна, мал е бројот и на списанијата.
се разбира, за да се објави книга, потребни се и средства, или потребни се и одредени врски и пријателства, кога се конкурира на конкурсите од Министерството или на некои други евентуални места каде што треба да се конкурира да се прави избор. Таму има и партиски влијанија, и клановски и слично. Па, сакам директно да прашам. Тогаш му останува ли на писателот само интернетот и фејсбукот и ние денеска велиме имаме голем број на фејсбук писатели, заборавајќи дека тие се принудени да бидат таму и дека се препуштени фактички на милост и немилост и дека тоа е за нив единствената и последната шанса и можност за афирмација и презентација. Едноставно, не е на авторот само да пишува, туку треба тој да се афирмира и презентира, односно, мислам дека ни еден писател не пишува само за себе си и неговата тетрадка не е само споменар, туку дека тој едноставно сака да биде прочитан. Неговите песни, раскази, есеи, критики, драми да дојдат до читателите. Бев малку поопширен, меѓутоа прашањето ми е за социјалните мрежи, за електронските медиуми, кои што од една страна прават голем квантитет на творештво и творци, тука некако снегот е преголем и ги покрива бисерите, па и не се гледаат поради тоа што голем е тој плашт, тој слој на снегот од навистина многу автори, од многу генерации, со различен квалитет, со различни теми и слично. Но, сепак и на интернет и на социјалните мрежи има и бисери, има и вредности, кои што не се за подценување, туку напротив, треба да им се оддаде признание на тие неуморни автори, кои што постојавно создаваат и своето творештво го презентираат и преку социјалните мрежи. Баш би сакал вашето мислење во врска со овој поширок опфат на теми. Бидејќи не можат сите да бидат членови на Друштвото на писателите, сите не може да бидат членови на Пен центарот, сите не можат да објават секоја година книга во издавачка куќа, сите не може да објават средства од Министерството за култура. И што им останува друго, освен да бараат спонзори или да издвојат средства од својот джеп и да се презентираат и фирмираат на социјалните мрежи. Се согласувам со вас дека има премногу писатели, премногу луѓе кои што пишуваат и кои што објавуваат на, конкретно на Facebook. Тоа секако дава еден вид подстрек, стимул за секој што пишува, бидејќи, како што и предходно рековте, секој не пишува за да води споменар, туку за да ги презентира своите напишани творби пред аудиториум, кој што е аудиториум му дава повратна информација за тоа како е творбата напишана, односно каков е впечатокот од читањето на творбата, и тука е тој стимул кој што се дава на писателот, односно на поетот. Сепак ја оправдувам таквата постапка на одредени писатели, кои што, и јас понекогаш, кога ќе напишам песна, сакам да ја прочитаат. Так. Сакам да биде прочитана. Так. И тогаш ќе ја објавам. Да не биде анонимна, да не биде невидлива. Точно. Да не биде како заборавена. Да. Како непостоечка. Како непостоечка, да. Ќе ја објавам на Facebook и тогаш добивам коментари, односно согледувам јас како луѓето ја примиле песната, како луѓето, како им делувале моите запишани чувства на нивната моментална состојба, бидејќи секој чита онака како што во моментот е расположен. Никој не може да биде ставен во калап, па да рече,
на оваа поезија јас вака ќе реагирам, на другата поезија јас поинаку ќе реагирам. Значи секој во моментот како што е расположен, така и таков и впечаток остава. Но тоа генерално гледано може да значи дека поетот сепак разбудува, односно пробудува некои чувства кај читателот. Ова е многу широка, би рекол и длабока и глобална тема, проблемот на читањето, односно нечитањето. За жал, денеска имаме само ретки, вистински одбрани читатели, кои што вистински посветено читаат. Ова не го кажам случајно. Многу често се случува авторот уште само што ја ставил творбата на Facebook, веднаш добива лајк во истата секунда. Значи тој што му лајкува не ни прочитува, само гледа, тој е авторот. Јас сепак сакам едно вистинско продлабочено читање и се разбира критичко и есеистичко промислување. Вие сте и критичар, и есеист, и мислам дека вистински е прочитана книгата, не со самиот чин на објавување. Има многу книги што се објавени, што не се ни отворени, не се ни прочитани. Тие исто како да не се ни објавени, како да се мртви. Но, книгата треба да добие ехо, одглас, рефлекс, кај читателот, кој, дај Боже, да е и критичар и есеист, па и да ја протолкува. Видите како што велеше писателот Петр Андреевски. Критиката не е напаѓање, односно кудење, или фалење, туку разбирање, толкување. И ако нешто недостасува денес во македонската културна и книжевна средина, е критичко-есеистичкото промислување и просудување. Бидејќи критичарот ќе го прочита делото на начин на кој што може, за кој што и авторот често можеби не бил ни свесен. Значи ќе открие нови слоеви, нови значења. Значи, едноставно кажам, ни недостасува вистинска, објективна, реална критика, која што за жал ја нема, бидејќи поврзана со средства. И уште нешто. Писателите не се читаат вистински меѓу себе си. Некако денеска имаме од една страна инфлација на писатели и книги, ама тие книги многу малку се прочитани од самите писатели, од колегите. И не е како порано, кога се разговараше за секоја новообјавена книга, која се пишуваа критики и есеи, и кога објективно се вреднува и се доделуваа награди. Денеска, како да е многу побитно на која партија припаѓаш, како да е побитно на која функција си, односно работиш, или колку години имаш, бидејќи се доделуваат и многу награди за старост, отколку да се прочита самото дело. Значи, да скратам, се доделуваат награди на имиња и презимиња, а не на нивните дела. Па често нешто безвредно се прави дека е највредно и обратно нешто највредно воопшто не се ни прочитува, ни почитува и поминува глуво, поминува безгласно. Но се надевам дека, барем, не само преку социјалните мрежи, туку и преку овие манифестации, па и преку овие сепак објави критичко-есеистички, ако не во печатот и во периодиката, во списанијата, тогаш и на социјалните мрежи ќе бидат тие дела прочитани, видени, прокоментирани и мислам дека е многу добро што Лидија Размовска-Тримовска е и писателка, но истовремено и добар критичар и есеист кој што се осврнува, пишува за дела, и тоа не само на своите врсници, туку и на афирмирани, етаблирани
писатели. А доказ за тоа е што таа е и уредник и презентер на блогот Светулка на Facebook, каде што покрај нејзините творби објавува творби и од други автори. Ајде малку некоја реченица повеќе за Светулка и за овој твој, би рекол, блог ангажман. Да, па Светулка е, како што рековте, мој блог на Facebook, кирилично напишано Светулка, преку кој сакав да дадам поддршка на македонското творештво и на македонскиот јазик. Светулка ја создадов во период на пандемијата. Така. Тогаш имаше, барем кај мене, голем наплив за пишување, односно оние карантински денови значеа и соединување со себе си. А кога човек е сплотен со себе си, тогаш може најдобро и најквалитетно да продре во своите мисли, размисли, во своите чувства. И ми фалеше некој простор, ете така да речем, бидејќи Facebook е најпосетуваната страница, и го искористив тој дел, тој простор на Facebook да го создадам тој блог, на кој што првенствено ги објавував моите согледувања, моите песни, моите раскази, моите критички осврти за одредени книги, бидејќи како што и сам рековте, јас се осврнувам, значи, на книги кои што ги читам и кои што неминовно ми оставаат впечаток за пишување. Па така Светулка беше производ на сето тоа и понатаму ја проширив, така да речем, малку со објавување на творби од други автори кои што сакаат да бидат застапени на Светулка. Предходно, значи, и со предходното слободно време, повеќе слободно време кое што го имав, бев повеќе посветена на Светулка. Сега објавувам кога тогаш на Светулка, но не толку редовно како што предходно тоа го правев. Сега, јас лично знам за бројните твои активности и сега ќе набројам некои од нив, но сакам да кажам дека не само современите автори, има многу автори што се кај нас заборавени. И ние мора да се навратиме на тие автори. Треба да се навратиме. Не зашто некој ни налага, зашто сакаме. Не можеме по смртта на било кој автор ние да го заборавиме него и како лик и како дело. И доказ за тоа се и твоите ангажмани по разни поводи. Например, годишнината од доделувањето на Ловоровиот венец на Гигор Прличев на Астарно библиотеката во Охрид во 2001 година. Понатаму конкурсот за кратки раскази "Раскажувам фотографија", распишан од Фондот на Холокаустот на евреите од Македонија и учеството во заедничката збирка со раскази издадена по тој повод. Но тука е и конкурсот организиран од Скола ди поезија, конкурс распишан во Србија. Потоа тука е фестивалот стихувалки. Да. Фестивал наменет за најмладите, значи поезија за деца, организиран од Едука Мак од Скопје. Понатаму, учество на конкурсот за краток расказ и поезија, распишан од Домот на културата Илинден во Демирхисар по повод Светскиот ден на книгата. Понатаму, меѓународниот надпревар за поезија на златните стихови.
Понатаму, објавувањето на и учествувањето на конкурсите, каде што учествувале 426 автори на меѓународниот поетски конкурс Пролетта се буди, организација на Хрватската група писатели и книжевност. Но, не е тоа се. Учество во нишкото списание за хаику поезија, хаику весник. Учество на поетски настани во галеријата Кора во Скопје. Учество во уште едно друго меѓународно списание Среќавања од Ниш. Ја спомнавме манифестацијата литературни искри од Гостивар. Учество на поетскиот настан имам нешто да ти кажам, одржан во Охрид, во организација на културолошката иницијатива 5 до 12. Понатаму, конкурсот на библиотеката Гоце Делчев од Гевгелија, каде што се одбележуваат 80 години од раѓањето на Илија Карајанов, 100 години од раѓањето на Ацо Шопов. Одбележувањето на годишнината од катастрофалниот земјотрес во Скопје. И уште многу други активности за кои што навистина сакам да ве пофалам и да ве охрабрам и Ви благодарам. Веднаш да прашам. Се подготвува ли во таа домашна атмосфера, во таа авторска творечка лабораторија, нова книга? Што е прво што ти лично би посакала да биде вкоричено, да биде твој дар за читателите? Ќе биде тоа поезија, проза, критика, есеј. Што? Поезија. Поезија, добро. Веќе имам во компјутер две подготвени збирки поезија за возрастни, со раѓањето на мојот син Михаел, Добро. веќе почнав да пишувам и поезија За за деца. деца. Добро. Па така имам и една поетска збирка за деца. Значи, сите тие збирки си очекаат своето време и својот момент кога ќе бидат издадени и кога ќе бидат промовирани пред јавноста како целокупен проект. Бидејќи спомнав дека ретко, не многу често ги објавувам своите песни на мојата Facebook страница и на Светулка. Тука веќе имаат можност читателите да се запознаат со мојата поезија и со она што јас го пишувам и со дел од тоа што е во вкоричено, односно не е веќе вкоричено, туку е пред вкоричување. Така, што е во подготовка за запечатено помеѓу корици за печатење. Значи, да резимирам. Две поетски книги за возрастни се на повидок и една книга за деца што е во фаза на создавање. Но не и таа е готова. Веќе е готова, одлично. Но Лидија Размовска-Тримовска, уште една ќе повторам, пишува и хаику поезија и наскоро нејзини хаику песни ќе се најдат во изборот Хаику Миг, но исто така Лидија Размовска-Тримовска е сериозен критичар и есеист и јас допрва очекувам нејзини критичко-есеистички осврти, прикази, рецензии, скратено би рекол текстови, кои што верувам во едно догледно време исто така ќе бидат објавени и вкоричени во една посебна твоја критичко-есеистичка книга. Но бидејќи сме кон крајот на емисијата, фативме повеќе теми, ама никогаш не може
да бидат сите опфатени, со една од овие бои, црвената, ќе треба овде на ова наша така наречена отворена книга, на ова бела и чиста хартија, овде да го напишете вашето име и презиме, тука денешниот датум, 3 јуни 2004 година, и овде една ваша мисла. Подоцна, од сите овие ваши, така да речем, автограми, ќе биде подготвена изложба, значи ќе бидат презентирани пред јавноста и вашите ракописи, но и вашите пораки. Тука, во долниот дел, датумот 3.6.2004 година. И овде пораката, мислата, мото, гесло. Само да кажеме дека оваа порака е смислена непосредно пред емисијата. Точно. Добро. До вистинскиот збор се доаѓа најверојатно, да, се доаѓа преку потрага по себе си. Браво, одлично. Ние често забораваме дека вистинскиот збор е во нас и често го бараме надвор од нас, а фактички е во нас, со нас, кај нас. Со рака да ви честитам за се досега што имате направено и во Охрид, и во Скопје, и пошироко. Благодарам. И тој круг... Честитки за вас за емисијата. Благодарам. И тој центар, кој што зрачеше и значеше од Охрид, круг 365, така пише? Култура 365. Култура 365, никогаш да не престане, значи да вибрира, да